споменатиот пробиотски јогурт, а не протеински, како што го крсти господинот Цветан Трипуновски, да, имаше две пратки по 7000 и нешто килограми, двете пратки, пошто доаѓаат од соседна држава, за која што агенцијата веќе има издадено налог за засилен инспекцијски надзор, се проверени во установена количина на алфа-токсин, повисока од дозволената, меѓутоа проверката се направи во магазините, во складовите, каде што возникот го складира тој производ, и воопшто тие не се појавија на ниеден маркет во нашата држава, веќе производот е вратен од земјата на потекло, откако добивме согласност од нивната соодветна служба дека производот го прифаќа да се врати во нивната држава, бидејќи кај ними референтните вредности за алфа токсин се многу повисоки повеќе кратно отколку во нашата држава.